Истокот избра, новинарката на телевизија Стар Даниела Такева е прогласена за најдобар новинар во источниот регион. Едногласната одлука беше уште една потврда за Такева, за една личност која е инспиративна, која на еден многу мал простор знае да најде многу интересни теми, не само тие што се интересни за гледачите, туку имаат и голема општествена важност. Такева е неуморен работник, тако како што треба да биде секој еден новинар. Зад себе Такева има долгогодишна новинарска кариера. Во јавноста секојдневно е присутна со голем број на информации кои се однесуваат на општините од крајниот исток. Преку нејзините прилози до јавноста и институциите силно допира гласот на обесправените, омаловажените и заборавените. Новинарските записи на Такева ја бележат историјата на промените во Делчево, Берово, Пехчево и Македонска Каменица и нивната економска, образовна и културна трансформација. Иако досега била мета на бројни напади и опструкции, Такева секогаш е таму каде што еден новинар треба да биде и останува доследна на својата новинарска професија. Токму ова другите колеги новинари умееја да го препознаат и почитуваат. Даниела Такева со нејзината работа покажува дека новинарството навистина треба да се сака и да се работи дури и тогаш кога работиш под притисоци. Се знае со какви притисоци таа се соочи, со речиси губење на работа од работни места, со притисоци политички и секакви по нејзината личност. Таа тоа го издржа и продолжува да информира најобјективно и покрива еден терен кој што е непокриен речиси од ниту еден друг медиум. Наградите секогаш значат многу, но кога доаѓаат од својата фела, тогаш нивната тежина е многу поголема и обврзува многу повеќе. Многу од колегите од поголемите центри знаат да ми речат: „Е, што се случува таму во твојот регион? Демек нема ништо, нема настани, не доаѓаат често видни личности“, но, драги мои колеги, и овде има живот. Треба само да сакаш и да знаеш да ги препознаеш темите и да ги сработиш убаво, така што ќе допрат до твоите најголеми критичари, јавноста. Но за оваа моја работа најважна е поддршката од редакцијата за која работиш и довербата. Е, тоа е најголемиот поттик за работа на еден репортер. Освен Такева, награда од колегите доби и новинарот Горан Левков како најдобар новинар истражувач. Наградите се дел од изборот „Најдоброто од Истокот“, што се доделуваат трета година поред, но за прв пат и на новинари.